Хо, хо, среќна нова. Џиперчичи, овај, Лазаровчичи. Добре дојдовте во YouTube Македонија. Опалете лајк обавезно, бабушо Никикс да се вратит со снимање активно, да ја развеселиме сценава и да ја зачиниме малце, знаеш, од тој сосот. Него, дај да видиме новата фора. Знаеш која е новата фора? Ова е новата фора. Не. А, не, да. Вака беше нешто. Абе, ти кажав. Не, не. Онака, као Е, ова да направиме? Ова да направиме? Ова да направиме? Пред се, никој не рече да ја направиш песната кон нас или да изгледат кон нашето. Али ако гледаме канал со 15.000 субои, во тоа време кога немавме 15.000 субои, ние ги издадовме 150.000 прегледи. Али ти на канал со 60.000 субои, со врвен јутубер, како што го имаш тој до тебе, апсолутно не можеш да ги издадеш 300.000 на песна. Блам. О, као сте кидари. Добро, вие. Уствари нубари. Као нешто паметни, а сте 10-годишни. Абе, хит ми е. Гледам дека ти. Океј, пошто гледам дека саш стварно да основаш YouTube Македонија, значи, така ти ги поддржуваш сите други јутубери, сваќаш, малце ќе му тргни на некој и ти, оп, ај ќе му опнам еден дислајк. Или како и да е, сваќаш, ниту си спомнат ти во песната, па за да стегнеш ти дислајк. Јас на која и твоја песна да налетам од мој канал, јас немам стегнато еден дислајк. Зошто? Заради тоа што мене не ми смета ти тоа што го правиш. Ники, Ставре. Ставре. Се, добро, добро. На мои 17 години викаш, Ники, Ставре, али ако гледаме на твој 20 години, брат, што си правел и каква песна си издал ти на твој 20 години и дека си покушал нешто да направиш од твоја пејачка кариера, да речеме, апсолутно ти не си ти, брат. Јаваш као bad bitch. Ја гризирам, а со тебе ми е најдобро. Ти Биди ти паметен, снимај, не си влегува во непотребни драми, јас и GP, идејата ни е да го вратиме местото на YouTube сцената кај што е. Кажав му две карпули. Да, не ни е поентата да бидеме само ние најголеми вјуси, не знам шо. Тачно. Али треба да бидеш и ти и сите ти околу тебе паметни. Ова за мене, а? Пошто делумно сите кажаа мислење за оваа спојка што се деси, сваќаш, на овие двајца јутубери. Искрено, и моето мислење е океј, али ако гледаме двајца јутубери или двајца најјаки фудбалери и двајца најјаки во нешто, дали спорт, дали што ти ја знам други работи, кога ќе се спојат не може да се најјаките, значи едниот е послаб, сваќаш. Добра идеја и мислам дека ќе биде жестока YouTube Македонија.